На служба се близу 15.000 лица на обезбедувањето за игрите и официјалните лица велат дека безбедносната операција се одвива според планот. Безбедносниот персонал вклучува околу 4.500 членови на канадската армија и повеќе од 6.000 полицајци, главно од Royal Canadian Mounted Police, но многу и од други канадски јурисдикции. Вработени се дополнителни 5.000 лица да се приклучат на персоналот за обезбедување, кои работат под договор со приватни безбедносни фирми, но сите под надзор на полицискиот врв, кои се задолжени за проверки и претреси на луѓето кои влегуваат во олимписките објекти. Според Бертранд Пакет, портпарол на интегрираната безбедносна единица, што вклучува полиција, оружени сили и приватни безбедносни компании, сите олимписки објекти се обезбедени и такви предадени на Ванкуверскиот олимписки комитет. Се подготвуваме за се. Од некој да се обиде да фрли камен на спортист до терористички напад, кажа Пакет пред почетокот на Олимпијадата во градот одмаралиште Вистлер, што е домакин на алпски, нордиски и лизгачки настани. Според Пакет, најголемиот дел од безбедносната операција ќе се одвива во заднината, без агресивно присуство на обезбедувањето. Во Вистлер, неколку полицајци се распоредени за патролирање и на областите близко до медиумските центри, но тешко вооружени офицери и војници не може да се забележат никаде во близина на центарот на градот. На планините и во шумите близу градот и во Олимпиското село, канадската армија патролира на моторни санки. Заканата за опасност во Ванкувер и Вистлер останува на ниско ниво, но според Пакет, интегрираната безбедносна единица постојано ја следи ситуацијата и ќе биде подготвена за кревање на нивото доколку се покаже за потребно. Буџетот на обезбедувањето иницијално беше проектиран на 175 милиони американски долари, но до реализација на операцијата порасна на 900 милиони долари.